Јавните предпријатија Стипион и Исар паднаа на испитот за одржување на патиштата, улиците и тротоарите во овие зимски услови. Ова е ставот на советничката група на СДСМ, која денеска на пресконференција забележа дека поради тоа, како што велат тие, неодговорното работење на овие две предпријатија загрозени се безбедноста и здравјето на граѓаните. Ваквата катастрофална состојба е резултат на лошата организацијска поставеност, неодговорното работење, но и застарената и лошо одржувана опрема и механизација. На ова, впрочем, му кумуваше и мнозинството во Советот на општина Штип, кој во неколку наврати не ги прифакише предлозите на советничката група на СДСМ за обезбедување и пренамена на средствата во буџетот за набавка на нова и соодветна механизација за одржување во зимски услови. Од овие причини, но имајќи го предвид најавените за нови снежни врнежи во периодот што следи, ние како советничка група од СДСМ и коалицијата ќе поднесеме барање за одржување на вонредна седница на Советот на општина Штип со единствена точка на дневен ред предлог мерки за надминување на постоечката состојба и нејзино нормализирање. Директорите на Стипион и на Исар возвратија дека изминатите денови со справување на снежното невреме биле вклучени сите вработени и целокупната механизација, за да улиците и тротоарите бидат проодни и чисти, за да има сообраќај и граѓаните можат и безбедно да одат на работа. Во чистењето се вклучени и трите нови возила кои се купени годинава. Покрај чистењето на улиците, екипите на јавните предпријатија не дозволеле да има и завеани луѓе по патиштата и селата во Штипскиот регион. Имавме огромни сости на снег, каде што моравме да употребиме тешка механизација. Ние успешно се справиме со сето тоа. Додека сите тие го гледаа нашиот сеир, седеа на Facebook, не критикуваа и седеа на топло, ние работевме на терен. Колку сол и песок ставивте? Некаде се фрлени околу 40 тони сол и некаде околу 130 тони песок. Како дошле, значи да го направат пресот ако не се проводни тротоарите. Ќе зборувам конкретно за работата на јавното предпријатие Исар. Јавното предпријатие Исар во континуитет од кога падна првиот снег ги чистивме улиците, главната улица на Васил Главинов, главната улица овде покрај трговскиот центар, ги чистивме до Сењекот, ги чистивме до Дузлакот, значи фрливме песок и патиштата се проводни. Очигледно дека Социјалдемократскиот сојуз во нивното време кога беше на власт, кога ги затвараше фабриките, кога ги уништува, кога уништи стопанството, добро е што зборуваме сега за нечисти улици. Добро е што не зборуваме за затворени фабрики, добро е што не затворуваме за поголеми економски кризи. Очигледно дека ладното време многу влијаело врз нив. Двете штипски јавни предпријатија веќе се подготвуваат и за новиот снежен бран кој е најавен за утре.